Македонија во поглед на своето релјефно подрачје има многу карактеристики кои што може да бидат значајни во поглед на развивањето на производството на вино. Ова беше предизвикот кој што го искористивме за да ја направиме најновата приказна. А еве што ќе гледате во неа. Многу познати личности имаат своји вина или пак ги даваат своите имиња со цел да брендираат одредени вина. На тој начин даваат придонес во поглед на развојот на винската култура. Така, например, Мадона има свое вино, Френсис Форд Копола има свое вино. Стинг се занимава со производство на вино од свој личен насад по производството на органски овошја и зеленчуци. Какви се потенцијалите за производство на виното кај нас, ви откриваме во истражувањето кое што ви го подготвивме. Историската приказна за виното е пребогата. Во неја се испреплетени историските приказни за земјоделството, кујната, цивилизацијата и самото човештво. Археолошките докази укажуваат дека најверојатно производството на вино најрано се јавува во Ерменија, Грузија и Иран. Пишаните податоци кажуваат дека тоа е во периодот од 8000 до 5000 години пред нашата ера. Доказите за најстарото европско производство на вино се откриени на археолошките места во Македонија некаде пред 6500 години. Во тоа време постоела постапката за мелење на виното. Во Египет виното е дел од пишаната историја, играјќи значајна улога во античкиот церемонијален живот. Траги од старо вино кои датираат од 2-иот и 1-иот милениум пред нашата ера се пронајдени во Кина. Виното врзано во митот со Дионис било вообичаено во античка Грција и Рим. Технологијата за производство на вино значително се подобрила за време на Римската империја, кога почнале да се произведуваат различни сорти на грозје со нови техники за одгледување и се создале буриња за складирање и испорака на вино. Според археолошките наоди се претпоставува дека во Македонија производството на вино е познато уште од 4-тиот век пред нашата ера. Кога веќе говориме за традицијата, тогаш мораме да ги споменеме и Тиквешијата, особено околината на Дисан, село кое се наоѓа десетина километри од Неготино. Ова место представува вистински бренд за квалитетот на македонското трпезно и винско грозје, а тука се пронајдени и антички садови од камен за правење вино. Не се врзувајте за едно вино. Вие може да се врзете за еден производител, не велам тоа, но кога станува збор за вински ентузијасти, за уживатели на вина, што повеќе вина дегустирате, не во волумен, туку нели во број во етикета, со тоа го зголемувате вашето винско искуство, почнувате да ги препознавате убавите делови од виното, ароматиката и вкусот и можете да си го зголемите вашето уживање дружејќи се со чаша вино. Културата на виното е дел од човечката култура што се поврзува со преработката, маркетинг и потрошувачката на вино. Тој се развива главно во традиционалните вински земји, каде виното е присутно во сите важни одлуки во животот на поединецот, како и во секојдневниот живот. Се повеќе се зголемува бројот на вински ентузијасти. Ја би рекол дека тие вински ентузијасти постоеле тука кај нас. Меѓутоа сега ние ги лоцираме кои се, каде се, бидејќи они немаа свое, да кажеме, некое место каде би можеле нешто да чујат дополнително, да дегустираат нешто ново, некои нови информации да добијат околу вината, нови берби, нови вински сорти, стилови и така натаму. Така да, чим веќе тоа се даде на понуда, они сами се појавуваат, нивниот интерес ги води и веќе имаме, да кажеме, се уште тоа срамежливо во повој би рекол, но имаме солиден број на вински ентузијасти и се уште нови се појавуваат. Она што во последно време се наметнува како тренд во производството на вино е подготовка на вино по органски принципи, односно органско вино. Тоа полека но сигурно се наметнува како неминовност во иднината со цел да се даде придонес кон зачувување на природните ресурси и планетата Земја. Каква е винската сцена во нашата земја? Македонија е традиционален производител на вино, значи датира од пред 5000 години, првиот археолошки пронајдок што е најден. Верувам дека има и уште постари докази, меѓутоа за жал се уште се бориме со градењето на имиџот. Винската сцена во Македонија се развива во последните 10 години интензивно. Во моментот има 101 винарија регистрирана во Македонија. До крајот на минатата година имаше 78 винарии.
Зголемувањето на бројот се должи заради промената на законската регулатива. Беше дозволено физичките лица да отворат и да регистрираат мали семени винарии. Ова е значителен придонес за развојот на винската сцена. Во нашата држава се произведуваат годишно од 90 до 120 милиони литри вино. Количината зависи од квалитетот на бербата, од временските услови. Во државата се конзумира само 15 до 20% од целокупното производство, значи годишно од 80 до 85% од произведеното вино оди за извоз. Традиционално Македонија е препознатлива како производител на наливно вино. Во последните 10 години се обидуваме да ја смениме таа слика. Значи пред 10 години само 10% од извезеното вино било флаширано вино. Сега, на крајот на минатата година, близу 40% од целокупната количина или околу 52% во вредност е извезено флаширано вино, што значи дека македонските винарии стануваат се посвесни и се посветуваат на развој на своите бизниси во насока на производство на поквалитетни вина, кои што за економијата значат поголем импакт. Getaway, тоест бегање од секојдневието, па сака да отиде во рурална средина, каков и да е типот на турист во државата, секогаш седнува некаде во некој ресторан, пробува македонска храна и македонско вино. Во насока на развој на винскиот туризам и соработката на регионално ниво, нашето здружение беше иницијатор и пред 3 години ја оформивме така наречената Балканска винска мрежа. Во моментот имам 20 здруженија, невладини организации и институции од регионот, од така наречените Western Balkan 6, тоест 6 земји од Западен Балкан, и заедно работиме на проекти поврзани со развојот на лозарството, винарството и винскиот туризам. Кога го спомнуваме извозот, би сакала да прашам каде се наоѓаме ние на винската мапа? Каде е Македонија на винската мапа? За жал, се уште не сме добро позиционирани на винската мапа, иако имаме долга традиција за винопроизводство, имаме одлично квалитетно вино кое што може да се носи рамо до рамо со останатите светски производители. За жал, се уште немаме развиено систем на географски ознаки. Ние како Здружение Вино од Македонија веќе работиме во соработка со германската агенција за поддршка или ГИЗ, познат во државата, за развој на тие стандарди што се потребни за да се дефинира што и кое вино од каде потекнува и со каков квалитет. Значи, она што е неопходно е да се дефинираат тие стандарди за квалитет. Оно што го забележуваме е дека имаме винари кои што се грижат да се представуваат на надпревари и од таму редовно се враќаат со признања. Колку признанијата се значајни за да укажат на тоа дека некое вино поседува квалитет? За светските потрошувачи се многу значајни. Почна да станува тоа актуелно и кај нас. Кога ќе отидете во било кој маркет во светот или на било кој во вински салон, можете да видите илјадници етикети. И токму тие награди кои што ги ставаат винопроизводителите, тоа се едни маркици кои што ги добиваат, тоа се златните или сребрени медали, зависи кое вино каква награда добило, може да биде некоја компетитивна предност, па луѓето кои што не се доволно добри познавачи на виното, да тоа им биде некаков синоним и гарант за квалитет. Бидејќи на тие вински надпревари одат по илјадници суди, вински познавачи, така наречени wine connoisseurs, master of wine, значи кои што ги оценуваат тие вина. Може да се пофалам со нашите македонски вина дека ги освојуваат веќе тие вински критичари и секоја година расте бројот на награди кои што ги добиваме на интернационално ниво. Дали тие награди значат дека расте и интересот за вината, односно за оние кои што ги следат вината да дојдат во нашава земја? Не толку многу, заради тоа што
многу голема конкуренција има на светско ниво. Значи, награди добиваат од секоја земја, од секој регион. Ние, за жал, не сме доволно познати како вински регион и во таа насока ги правиме сите напори од Сдруженијето Вина од Македонија. Што се однесува на тоа колку винските критичари не познаваат, се трудиме. Значи, во нашите напори за меѓународна промоција на македонското вино, присутни сме на најбитните меѓународни сајми, како што се Провајн, Интервајн во Кина, организираме дегустации и мастер класови на одредени пазари, каде што сметаме дека има најголем потенцијал. И заедно со винариите, значи со здружени напори, а со поддршка од ресорното Министерство за земјоделие, успеваме да бидеме присутни таму. Понекогаш правиме акции, ги носиме познатите вински критичари да дојдат во државата, да ги запознаат винариите, да видат како се произведува вино во нашите винарии, па понатаму да ја прошират таа приказна. Вранецот како сорта на вино е најкарактеристичен за нашава земја. Што тоа значи? Вранецот е карактеристична сорта за целиот регион. Најголем производител на вранец е нашата земја. Понатаму следи Црна Гора, од каде што официјално потекнува вранецот како сорта. Присутен е во Србија, на Косово, во Албанија, во Босна и Херцеговина и има и на делумно мали лозови насади во Хрватска. Оно што е интересно е дека познатиот UC Davis институт во Калифорнија има насадено едно опитно поле каде што ги следат перформансите на вранецот, бидејќи вранецот значи Black Stallion или црн вранец, црн конј, моќен конј и како сорта е многу издржлив на одредени временски промени. И верувам дека тие опити што ќе ги прават понатаму и се надевам дека ќе имаме соработка со нив за да го донесеме вранецот на еден поинаков пиедестал на интернационално ниво, затоа што со климатските промени се очекува да бидат поатрактивни оние сорти кои што се поиздржливи и можеби како што се случи со Малбекот кој што потекнува од Франција, а да си го најде својот дом во Аргентина, да се насади вранец и да се одгледува, да се развива во други краеви во светот. Инаку, поведени од таа наша гордост дека сме најголеми производители на вранецот, а во соработка со нашите партнери во регионот, пред 3 години го иницииравме Светскиот ден на вранецот во насока на промоција на нашата земја како винска земја, со цел преку вранецот и приказната за вранецот да ги промовираме и останатите локални регионални сорти и нашите вина за да бидеме препознатливи. Во таа насока, еве веќе 3 години поред, во живо, онлайн, па оваа година и хибридно, го организиравме тој Светски ден на вранецот кој што се случува 5 октомври и преку покани на различни мастер of wine или вински сомелиери експерти, доаѓаат во нашата земја и во регионот, ги пробуваат вината со вранец и понатаму ја шират приказната за оваа сорта. Инаку, вранецот како сорта, како вино, се одликува со моќни јаки танини, темна црвена рубин боја и ние тука во регионот сме навикнати на такви јаки вина, меѓутоа љубителите на вино во светот повеќе преферираат, покрај тоа што сакаат да го пробаат чист вранец, повеќе го преферираат во купажа со, или така наречен бленд со Каберне Совиньон или со Мерло. Така да тука има голем потенцијал за развој. Во светот веќе однеодамна се поактивен е трендот на произведување на органско вино. Како стои Македонија во тој поглед? Во моментот работиме на законска регулатива заедно со ресорното министерство за да може да се дефинираат критериумите за производство на органско вино. Постојат производители во Македонија кои што произведуваат органско вино, меѓутоа се уште не може да го декларираат заради тие законски пречки.
Верувам дека наскоро ќе го решиме тоа, ќе го договориме со Министерството и понатаму ќе следат изненадувања. Инаку, за сега тоа се ограничен број на винари кои што се посветија на органско производство, меѓутоа тој број ќе расте заради тоа што љубителите на вино и потрошувачите во светот бараат органско вино. За да задоволиме потреби на потрошувачите, мора да бидеме адаптираме да го следиме трендот. Кои се проблемите и предизвиците со кои се соочуваат македонските винопроизводители? Постојат многу предизвици, особено сега после ковидот, кога се бележи висока турбуленција на винската сцена. Проблемите и претходно постоеа. Еден од главните проблеми е тоа дека не сме препознатливи како винска земја и дека мораме прво да го изградиме тој имидж на земјата како винопроизводител, а тоа значи неопходно воспоставување на стандардите за производство, понатаму пробивање на нови пазари, наоѓање на нови потрошувачи. Се соочуваме со извонредно висока конкуренција од страна на светски познати вински региони и производители. И тие истите во целава ситуација пристапуваат на пазарот со намалување на цените. Значи, од една страна винариите се притиснати од висока конкуренција, исклучително квалитетни вина по ниски цени, а од друга страна винариите се притиснати од цените за грозјето, цените за репроматеријалите кои што секојдневно поскапуваат. Така да тука тој баланс мора да се најде и мора да токму затоа да се воспостават стандардите за да може да се направи класификација на цените на грозјето, цените на вината кои што се извезуваат. Да се биде енолог е привилегија, едноставно моите соништа од детството се остварени. Јас потекнувам од Емир Капија, од вински регион и сите во околината правеа вино и ракија, меѓутоа јас се одлучив да го направам тоа на професионален начин. И за мене да се биде енолог е да се биде искрен, значи од грозјето да се извлече максимумот за да се направи вино кое што го отсликува варијаталниот карактер на самата сорта, да се биде искрен и кога се презентира самото вино, затоа што вистината се отсликува во ликот на енологот и мислам дека има големо влијание секоја презентација на секое вино. Едно вино ја содржи душата на теруарот. Теруарот значи регионот од кој што потекнува грозјето, почвата, климата, екологијата, земјоделските практики, културата на луѓето од една страна, меѓутоа од друга страна душата на виното ја носи и душата на енологот, затоа што енологот дава свој допир, печат на самото вино. Значи, двете особини на виното се едната е теруарот, а другата е енологот. Македонија навистина земја со речиси идеални услови за производство на вино. Не од секоја сорта, нормално државата треба да си фелата сама, помогнета од државата, треба да направи свој катастар на кој што ќе го гради брендот на македонско вино. Не можеме да правиме вино од сите светски сорти, затоа што секоја сорта во различен регион дава различен резултат, различен вкус. Ние треба да направиме бренд со македонски типови на вино. Некакви локални сорти, можеби и интернационални сорти кои се признати во цел свет, меѓутоа тие што успеваат секоја година кај нас. Мислам дека имаме идеални услови, но ни предстои долга и макотрпна работа. Како за еден пример, Бордо, каде што јас живеев и студирав и работев, продава флаширано вино или вино во стаклено шише повеќе од 300 години, а ние и ден денеска 30% од производството го полниме во стаклено шише, а остатокот се продава како наливно. Така да на нас ни предстои долга и макотрпна работа. Прво треба да се среди винскиот катастар, а после малку да се поработи и на брендирањето. Моje мислење е дека забораваме на корените
се стремиме кон интернационалниот пазар. Може би токму затоа интернационалниот пазар и не признава, затоа што сакаме да копираме нешто што не сме, да бидеме нешто што не сме. Според мене треба да работиме на отцрвените сорти на вранец кратошија и на некои други сорти како што се станушина, може би прокопец, иако не се автохтони македонски сите од овие сорти, се локални, регионални и сорти кои што ги нема подалеку од Балканскиот полуостров. Од белите сорти тука е Смедеревка, Темјаника, може би Ракацители, таа е грузиска сорта, меѓутоа има традиција на Балканот. Нешто со кое што можеме да се промовираме и истакнеме без да копираме никој. Меѓутоа, сакам посебен акцент да дадам на кратушијата, која што е докажан, научно докажан родител на вранецот. Вранецот како застапена сорта, со идеални хемиски параметри за производство на црвено вино, со добар принос, значи комерцијално се одговара, меѓутоа кратушијата е заборавениот родител на вранецот, кој што е признат во цел свет, сакале ние или не. Кратушијата е примитиво од Италија, кратушијата е Зинфандел од Калифорнија, кои што се светски признати сорти и се барани, а ние работиме повеќе на вранецот отколку на кратушијата. Не сакам да наоѓам кривец, зошто е тоа така. Меѓутоа, користам приликата да ги поттикнам сите двигатели на оваа фела да работат на тоа да се врати кратушијата на пиедесталот на црвените вина во Македонија. Многу е подобрен квалитетот на виното во последните 15-20 години. Вкупно, и количински, и квалитативно. Имаме многу награди на меѓународни надпревари, не само ние, целата фела, сите винари. Меѓутоа, мислам дека заостануваме во брендирањето. Пак ќе се навратам, вински катастар, брендирани сорти, препознатливи како македонски или како регионални. И ни фали исто винска публика. Винската публика е таа која што исто така е наш бренд амбасадор. Меѓутоа, малку се работи на вински фестивали, на вински збиднувања. Со вино се раѓаме, со вино не испраќаат на другиот свет. Не знам зошто, веројатно не е случајно. Виното потекнува од земјата, од грозје, најхигиенскиот напиток кој што постои на земјината топка, тоа го рекол Луи Пастер. Виното ја оплеменува секоја гастрономска трпеза. Виното го подобрува варењето на храната. Виното има над 1000 вкусови, за секој вкус постои одреден тип на вино. Луѓето се плашат затоа што има огромен избор на вино. Значи, еден апел да не се плашат да нарачат вино, да прашаат некој до нив, дали е тоа во ресторан или пријател, што има да кажат за тоа вино. Виното ја подигнува културата на трпезата. Честопати туристите знаат да кажат, таму долу на југот од Европа, иако мала, има една земја во која сонцето вечно сијае, а благодарение на тоа сонце и вековната традиција, македонските вина се исполнети со автентични вкусови и приказни, кои тешко се забораваат и по кои сакате одново и одново да се вратите. Како земја на виното, Македонија има богата винска историја, истовремено и многу стара, но и многу млада. Затоа што денес го пишуваме како винска историја, сведоци се големиот број винари распослани на оваа македонска почва. Прво, инспирацијата ја добив од Напа Валеј од Америка. Јас магистрирав во Америка и ја посетив Напа Валеј и во Напа Валеј се чувствував како дома. Мирисеше исто како во Тиквешијата. Разликата беше тоа што во Тиквешијата немавме голем број на винарски визби и немавме развиено вински туризам. И фактички тука ја добив инспирацијата, мислев дека концептот на производство на врвно вино комбинирано со вински туризам е нешто што може да биде интересно за нашиот крај овде. Така да од таму ја добив инспирацијата и идејата. Потоа, кога гледав локации различни,
знаев дека треба да бидам во Тиквешкиот регион, но знаев дека треба да бидам и блиску до автопатот, затоа што ќе бидам пионир во винскиот туризам. За да си ја олеснам работата, морав да бидам покрај автопатот. Така да барав локација покрај автопатот. И една недела во 2003 година, кога дојдов на ова место овде, едноставно осетив дека ова е вистинското место. Има прекрасен поглед на долината пред нас, Демиркапијска. Одличен теруар на микролокацијата за винска лоза. Така што помислив дека тоа е добро место. И плюс близината на автопатот, тоа го направи да ова место во моите очи биде идеално и мислам дека не погрешивме. Македонија има долга винска традиција. Денес многу полиња од Скопје, преку Велес, Неготино, Кавадарци и Демиркапија, па се до Гевгелија се покриени со лозови насади, но сепак се чини дека земјата е една од европските дестинации што крие уште многу вински тајни. Македонија е прекрасна земја. Каде и да погледнеш е Божја убавина. Така е и во Тиквешијата. А Тиквешијата е вински регион кој што е значаен вински регион и во Европа и во светот и има потенцијал за такво нешто. Во светот луѓето сакаат да ги посетуваат винарските визби, сакаат да дознаат повеќе за фините вина, за добрите вина, сакаат тоа да го компонираат со добра храна. Се повеќе тоа е тренд на светскиот туризам. Така да, ако и ние се поставиме правилно, сметам дека можеме да имаме поголеми успеси. Тоа доаѓа од приватната иницијатива, како нашата, со инвестиции, правилни инвестиции во права насока, меѓутоа доаѓа и од правилните чекори и на локалните власти, но и на централната власт. Значи, доколку се размислува, доколку се увиде тој потенцијал, се направат такви правилни чекори, сметам дека може да има значителен развој, при што треба да имаме во предвид дека туризмот и угостителството создаваат многу голем број на работни места споредено по инвестицијата, споредено со некои други индустрии. Македонската долина на винските вкусови ја задоволува жетта на секој турист што ќе дојде да го вкуси најквалитетното вино. Според една легенда, некогаш во овие региони имало повеќе вино отколку вода. Дури при изградбата на некои куќи во селата, наместо вода за спојување на тулите се користело вино, а и овие приказни се оние кои ги воодушевуваат сите туристи добронамерници. Имаме доста странци, до сега се со суперлативи. И тоа не само за нашето вино, општо за македонските вина сметаат дека имаме голем потенцијал, дека имаме изворедни вина, се чудат, не ги знаеле, не се откриени. Да се разбереме, ние сме мала земја, така да нормално е да не знаат луѓето што произведуваме, какви можности имаме, но кога ќе се запознаат со нашите вина, тие се воодушевени. Во аромата и вкусот на виното се откриваат и тајните на неоткриената Македонија. Можеме да очекуваме зголемување на пазарот ако добиеме повеќе туристи. Затоа што кога ќе дојде тоа турист тука, тој троши вино. Така да доколку имаме поголем број на туристи, тогаш се зголемува тој домашен пазар. Интересно е тоа дека таквите туристи утре кога си одат дома во своите земји, тие посекуваат да имат вино од таму од кај што биле, нели, тоа лето, така да тоа се наши потенцијални, јас ги велам, амбасадори, кои што ни помагаат во барањето на партнери во странство и едноставно во отварањето на пазари во странство. Производството на вино е тема која што е многу широка. Денес ве запознаваме со одредени информации кои што ги истраживме, ги проверивме и ги презентираме во денешната приказна. Македонија има мощна поволни услови за одгледување на гроздје од кое се произведува вино.
Виното е еден од символите на земјата заедно со сонцето, храната и бескрајната природна убавина. Македонија како вински регион е во однос на другите светски вински региони е прилично мала. Тоа е од една страна позитивно, од друга може да биде и хендикеп во смисол кога треба да се освојуваат големи пазари. Позитивно е затоа што во тој мал регион кој е прилика негде 30.000 хектари под лозов насад, можеме да дефинираме еден уникатен стил на наше македонско вино. Што се однесува до потенцијалот на едукацијата, ќе видите дека тука кај нас веќе почна да се појавуваат неколку школи за она основна едукација, што е вино, како се произведува вино, кои се типови и стилови на вина, како се сервира правилно, на кои температури, па и впарување помеѓу храна и вино, значи да се најде вистинското место на тоа вино. Тоа е воедно и многу важно во однос на развијање на винскиот регион, бидејќи винската индустрија без сомелиерството не може да го развие ниту винскиот регион. Значи мораме да имаме силна винска сцена која ќе се слуша далеку и на другите пазари надвор во светот. Кога ќе тргнете од Велес кон Кавадарци, Неготино, Демиркапија па се до Гевгелија, попатно ве преплавуваат лозови насади и големи и мали винарии кои на автентичен начин со својата архитектура ја раскажуваат македонската винска приказна. Македонија е поделена на 3 винарски региона и на околу 20 виногорја. Повардарија е централниот, најпознатиот и најголем лозарски регион во кој се произведува 85% од македонското вино. Овој регион ги опфаќа Скопското, Велешкото, Тиквешкото, Гевгелиско-Валандовското, Струмичкото, Овчеполското и Кочанското виничкото виногорје. Лозијата виреат на надморска височина од 50 до 500 метри, а кон квалитетот на виното придонесува медитеранската и континенталната клима, која изобилува со сончеви денови и благи зими. Моје лично мишлење е да ствари иду на подобро. Ево, баш у задња 2-3 дана сам имал прилику да зборим со неколку људи што су чак изашли из винског бизниса, почели свој, да кажемо, винско-угостителски бизнис. Има многу угостителских објеката и људи што сакају да пробају нова вина, што домаќа, што страна. Има момент сега да се развијају мале семени винарија во Македонија. Тоа е неки тренд што ја мислим да ќе и може да доведе Македонiju на неки по-премиум перцепција која е потребна за една винску земја. Тиквешијата, главниот лозарски регион во земјава, каде што се наоѓаат речиси 2/3 од македонските лозови насади. Опфаќа 2 поголеми центри, градовите Кавадарци и Неготино. Овој крај своето име го добил по старата античка населба Тиквеш. Долгата и богата традиција на овој реон започнува во времето на античка Македонија, кога во чест на богот на виното Дионис се одржувале Дионисови денови, веселби кои траеле со денови и на кои се пиело во неограничени количини. Денес Тиквешкиот вински регион има 10.000 хектари лозја. Иако вистинската ренесанса македонските вина ја доживуваат последниве 20 на години, на оваа почва виновата лоза одамна ги има пуштено своите корени. Тие полека, но сигурно почнуваат да ги пробиваат странските пазари и да го освојуваат истенчениот вкус на европјаните. У веćini земји имате проблем можда со да не можете да наđете квалитетно грожđe. У Македонија нема проблем што се тиче квалитета грожđа. Меđutim, Македонија мора многу да направи, едноставно да се подобри та нека глобална перцепција за Македонија. Но за да може да се пласира виното надвор од Македонија, треба да се создадат најдобрите земјоделски и стопански услови за производство на квалитетно вино. Треба да знаеме дека виното се менува врз основа на температурата. Затоа е многу важно да температурата во која се послужува одредено вино, одреден стил на вино, или тип, дали ќе биде тоа пенливо, мирно, зајакнато вино, или ќе биде како стил на вина розе, црвено, бело, оранж вино и така натаму. Значи температурата на послужување е нешто што би рекол дека е основно што мора да се знае, бидејќи истото вино го послужиме на неколку различни температури и видиме дека различит вкус ни нуди, па добро и интензитетот на ароматиката исто варира во однос на таа температура.
Понатаму нормално тука се важни и одржување на вино, како тоа да се одржува во легната хоризонтална позиција, доколку е нели со плутана тапа, доколку служиме вино на чаша да користиме за превенција од кислородот, ни е голем непријател кога ќе го отвориме виното, значи користиме некој вакуум систем да го одвоиме тоа или некој бланкет систем со кој се прекрива површината на виното, инертни гасови и така натаму, за да имаме постојано свежината на тоа вино. Во Македонија во последните десетина години интензивно се развива и винскиот туризам со малите винарии, кои низ оригиналната атмосфера ве враќаат кон минатото и традицијата на уживање во винската приказна. Станува збор за нова бизнис патека. Овој концепт е најдобар начин да се запознаете со некои од автохтоните сорти на грозје или органските производители на вино. Некои од македонските винарници имаат богата и долга историја. Македонските вина се вбројуваат во групата на јужни вина, во која спаѓаат и вината од Шпанија, Италија, Грција и Франција. Најчесто одгледуваните сорти црвено грозје се Каберне, Гаме, Мерло, Пино Ноар, Вранец и Прокупец, а од белите Ризлинг, Шардоне, Совиньон, Жилавка и Смедеревка. Виновата лоза од сортата Смедеревка е неприсутна во земјава и се користи за добивање на бело вино. Црвеното вино највеќе се добива од сортата Вранец. Повеќе странски и домашни експерти сметаат дека токму вранецот е најквалитетното грозје од кое може да се добие врвно вино. Вранецот се вбројува во категоријата на екзотични вина, кои се тренд во Европа. Ако погледате неку исторiju, винску исторiju, поготово во Европа, у задњи 30 година, откако е, например, откако су ове све винске земје, Италија, Шпанија, Франција, Грција една, како су влегувале во Европску унију, njihov технолошки развој за производњу вина е напредал. Njihov развој како винска земја е напредал. Така да е то масовно потребно у Македонија. Овдешното вино, иако се уште е недоволно познато надвор од границите на земјата, има шанса по својот квалитет и специфичност да се пробие на европските пазари. Prima della Pioggia е името на едно бело вино кое што во Италија е направено во чест на нашиот Милчо Манчевски, поточно на неговиот филм кој што неодамна пред дождот го доби признанието на венецијанскиот Златен лав. Ова ќе го искористам за да ја најавам артикулацијата која што ви ја подготвивме со многу интересни податоци поврзани за виното. Првото бело вино кое го носи името Prima della Pioggia е произведено од бербата во 2009, а своето име го добило во чест на најтрофениот македонски филм на режисерот Милчо Манчевски, кој пред 20 на години во Венеција го освои Златниот лав. Виното е произведено во винарницата на Салво Фоти, од енолог и винар од регионот на планината Етна на Сицилија. Виното е алкохолен пијалок добиен од ферментација на шира. Се почнува од грозјето, од зрното грозје, составено од вода, шеќер, киселини и други супстанции. Алкохолот се формира преку процес алкохолна ферментација што ги претвара шеќерите во алкохол. Во светот на виното постојат две професии кои постојано се испреплетени и погрешно се идентификуваат: сомелиер и енолог. Енолог е човек кој ги прави вината, винар, високо образован, значи факултет за енологија и така натаму, каде што е фокусот како да се произведе вино. Ја често знам да кажам дека енолозите секогаш се во некоја потрага по совршенство, значи по најубавото вино, најквалитетното или вино. Тоа е она вино у суштина кое може да пренесе експресијата на поднебието од каде што доаѓа. Кога станува збор за сомелие, сомелие би бил некој мост помеѓу тие винопроизводители и крајни конзументи, кои имаат познавање околу самите вина и околу процесите на производство, но не толку длабоко, доволно имаат познавање да можат да ги покажат линковите помеѓу поднебието и она што го имаме во чашата како експресија на тоа поднебие, на таа винска сорта и така натаму. Имавме на почетокот, лани заради ковид ситуацијата бројот беше многу намален, оваа година е малце по-зголемен. Тие сакаат традиционално повеќе кога доаѓаат, од црвените вина кратошијата најмногу ја сакаат. Имаме исто ние Мерло, имаме Каберне, но кратошијата како традиционална најмногу ја обожаваат.
Од белите работиме со шардонето, темјаника, грашевина, пино гриджо, тоа е италијанскиот ризлинг. Сепак темјаниката исто така ја обожаваат, шардоне сакаат. Грашевината му е интересна затоа што мал дел од винариите кај нас ја имаат. Имаме многу убав потенцијал затоа што почвата кај нас е многу погодна за производство на лозови насади, а со тоа и произлегува убавото вино и квалитетно, што странците што доаѓаат кај нас тоа и го бараат. Најпрво се интересираат за тоа каква и каде се одгледува, значи каде се лозовите насади и според тоа значи проценуваат какво вино би произлегло. Тие се доста заинтересирани значи за нашиот регион, затоа што знаат дека од тука произлегува најубавото вино и сакаат да го дегустираат секогаш. Најмногу од се наградите важни за тимот. Тимот во винаријата кој што работи навистина многу ревносно, професионално и посветено. Од самиот почеток до крајот на излез на виното од винаријата, наградата е една круна. Круна која навистина многу значи. Наградите прават промена посебно во премиум сегментот, кога на пазарот ќе се појави вино од еден непознат регион во светски рамки како Македонија, тогаш наградата има и пресудно значење. Едноставно, наградата е нешто што во некои земји дури, извозни земји, пред да го порачаат виното, едноставно прашуваат дали тоа вино има награда. И кај нив има пресудно значење дали да го одберат тоа вино или не. Имаме овдека вински водич во нашата винарија, кој што ги пречекува гостите со комплетно објаснување на лозјето, винските сорти кои што се застапени во тоа лозје, понатаму процесот на производство, како се развива целиот тој процес, одлежување на виното во дабови буриња и се разбира дегустација на вината со комплетно објаснување кое е вино, како е направено, која е најдобрата, би рекла, комбинација на вино и храна. И верувам дека доста луѓе кои што доаѓаат во нашава винарија, сигурно и во другите винари во Македонија, излегуваат многу побогати. Не само за вината од винаријата, туку генерално и за винскиот регион. Нова прашање ќе ви одговорам со една навистина интересна приказна која што се случи во 2013 година. Имено, пративме вино на надпревар во Лондон, светски познат надпревар, Декантер, еден од најреномираните вински надпревари, каде што добивме гранд трофеј или голем трофеј за најдобро вино во Централна и Источна Европа во категорија на црвени вина. И тоа за сортата Вранец, која во тој период се уште не беше позната во светски рамки. Што беше за нас многу изненадувачки фактот е дека судиите од тој надпревар пројавија желба да дојдат во посета на нашата винарија. Пазете, станува збор за исклучително влијателни судии, вински експерти како Стивен Спуриер, Анджела Мур. Исто така Каролайн Гилби како Master of Wine, кој што во овој момент ги има само 419 во светот. И да не ги набројувам другите, значи дојда во посета во Македонија, ние заедно во организација на нашата асоциација Вино од Македонија или Wines of Macedоnia организиравме една прекрасна винска дегустација во целиот вински регион во Македонија. И мислам дека од тој момент Македонија веќе почна да се дига, да се возвишува во едно сосема друго и повисоко ниво за разлика од претходно. Значи една награда навистина многу значи не само за нашата винарија, туку и генерално за Македонија. Најчесто тоа се финансиите, бидејќи производството на вино, односно винската индустрија бара големи капитални инвестиции. Почнувајќи од самото лозје, каде што навистина е потребна голема посветеност, затоа што само добро грозје може да направите добро вино. Понатаму самото производство на грозјето, преработката на грозјето во виното бара големи технолошки напредок, бара едноставно да бидете чекор со времето.
И на крај се разбира одлежувањето на виното во тие дабови многу важни буриња, се разбира доколку самото вино има потенцијал за сето тоа. Значи, навистина збориме за една капитална инвестиција во однос на производството на вино. Втората точка, што не значи дека е помалце важна од првата, тоа е Македонија, појавување на македонското вино на странските пазари. Кога се работи за вкусовите, да се размислува поиновативно и да се поместуваат границите, значи да се биде во тек со светските трендови кои носат инспирација, кон создавање на нешто ново и нешто оригинално. Таква е идејата на професорот Владко Тасев од Кавадарци, кој се одлучува да направи новитет во винската индустрија, да произведе зелено и сино вино. Моето семејство од секогаш имало лозови насад. Дедо ми покрај другите култури одгледувал и неколку декари лози. Од грозјето правил вино и ракија за своји потреби, бидејќи приносот бил многу скромен. Подоцна татко ми продолжи со традицијата на производство на вино и ракија. А се разбира и јас од најрана возраст бев присутен во сите процеси на работата на лозјата, а по бербата нормално и во производството на вино и ракија. Така, полека, но силно ме опфати магијата на овој благороден занает винарството. Денес правам црвено, бело, розе, но и сино и зелено вино. Технологијата според која се прави е строго чувана тајна. Виното е органско и е добиено од одбрани зрна грозје од најдоброто тиквешко грозје. Бојата е она што го привлекува погледот кој е пресуден за сите наредни чекори, кои водат до конечната оцена за одреден производ. Тоа ме наведе да експериментирам со додатоци кои би му ја промениле бојата на виното, а при тоа не би му смениле ниту една друга карактеристика. Значи, нема додавање на вештачки ароми и засладувачи, боите на виното се од растителни екстракти и се сосема природни, а што е најважно, немаат вкус и мирис, туку се потполно неутрални. Идејата за ова вино професорот ја имал уште пред 10 години, кога во својата мала винарија создава сино и зелено вино. Винските приказни се убави и дефинитивно немаат крај. Дел од нив ви презентиравме во ова издание на Приказна. Довидување до следната.